Почитувани граѓани, ВМРО-ДПМНЕ се обврзува на посебна грижа за сите ранливи категории. ВМРО-ДПМНЕ и на својата нова програма предвидува пакет на мерки и услуги за лицата корисници на социјална парична помош. Лицата корисници на социјална парична помош, нивните семејства, најчесто спаѓаат во категорија на лица со ниско образование, со ниски шанси за вработување, а често и со големо учество во неформалната економија. Во согласност со постојниот систем на социјална парична помош, ако се оствари доход од некоја економска активност, тоа автоматски значи нејзин престанок, што е во спротивност со политиките на исплатливост на платата кои се применуваат во земјите на Европска Унија. Затоа предвидени се одредени измени во системот на социјална помош и пакет мерки кои значи поголеми шанси за вработување на лицата корисници на социјална парична помош. Пакетот на мерки во доменот на политиката за вработување опфаќа процена на вработливоста на лица корисници на социјална парична помош, подготовка на индивидуален план за вработување, посебни мерки за поврзување на корисниците или членови на нивното семејство со работодавачи, вклучително и потребна обука и квалификации за работно место, подготовка, односно обука за прво ново вработување и стекнување на вештини за работа, субвенционирано вработување. Проектот Пакет за мерки и услуги за лицата без квалификации или со ниско образование и квалификации долгорочно невработените лица ги зголемува шансите за вработување на лицата без квалификации или со ниско образование и квалификации долгорочно невработените лица. Пакетот се состои од процена на вработливоста на младите лица, подготовка на индивидуален план за вработување, обуки за активно барање на работа, вклучување во програми за дополнително образование и обука. Заедно за помош на оние на кои им е најпотребна, заедно за еднакви шанси за сите, заедно на 15 јули за обнова на Република Македонија.